Петок, 9. февруари 2024. година. Во центарот на Скопје се случува врсничко наследство. Она што тоа попладне го знаат неколкумина, наскоро го дозна целата јавност, откако на социјалните мрежи се појави видео, на кое се гледа како тинејџерки најпрво вербално, а потоа и физички напаѓаат ученичка од позната Скопска гимназија, додека други гледаат или навиваат. Случајот веднаш е пријавен во полиција, а обвинителството побара да се поведе постапка против две малолетнички на возраст од 15 години. Девојчињата најпрвин разговарале и започнале да се расправаат, пошто двете ја фатиле оштетената и ја собориле на земја, ја удирале со тупаници и клоци, додека не ги развоил сведок на настанот. Со ова предизвикале телесни повреди кај девојчето, како и чувство на вознемиреност во јавноста. Само неколку дена подоцна, уште неколку случаи. Малолетник прободен со нож пред училиште во Газибаба од друг малолетник, девојчиња нападнале нивна врсничка во скопската населба Аеродром. Ова во сериозно општество е доволно да се вклучи алармот дека имаме сериозен проблем. Ама сега министерот за образование Шакири не чувствува одговорност дека ресорот што го предводи потфрла. Тој топката ја префрли на стручните служби во училиштата и на локалните самоуправи. Во одредени ситуации не е само одговорност на Министерството за образование и наука, во безразлика во моментите кога се случува, сите институции треба да се вклучиме за оваа проблематика. Значи, бирото нека продолжи со обуки на наставниците на таа тема и дискусија, истовремено општините нека бидат повнимателни во делот на менаџирање на училиштата, стручните служби во училиштата повнимателно и посветено да работат за оваа проблематика, но исто така јас ги повикувам и родителите за добра соработка, за да го постигнеме што помалку да имаме такви случаи. Зашто сите се во контакт со учениците, почнувајќи од училиштата, но исто така и родителите, секогаш да пријавуваат тоа што треба да се пријави во училиште, исто така и во другите институции. И додека Шакири не гледа пропусти во неговото работење, многу млади велат дека и самите биле сведоци или жртва на врсничко насилство. Булингот е физичко, психичко насилство, онлайн насилство. Мислам, сега особено со AI, нели интелигенцијава, све се променува. Дефинитивно е присутно и во основно, во средно, апсолутно сегда. Дали тоа се дешава онлайн, дали се дешава преку, не знам, муавет и физичко, не е битно. Дефинитивно е тука, до ден денес. Да, има служби и они како многу не бранеа нас, ко наша страна беа, психологот. И исто така и било кој наставник, да му кажеш, ќе превзема, да. Добро, врсничко насилство може да биде вербално или физичко, помеѓу не мора да биде во истата генерација врсници се и лица кои што се, како во опружувањето, најчесто се случува на училиште. А и знаевте во вашето училиште се случуваш или? Па, не често, но сум забележала случај, да. Повеќе вербално. Има каде да се пожалат, ама дали луѓето што ја работат, таа работа што се задолжени за тоа, ја работат добро, не знам. Не верувам. Психолозите укажуваат дека родителите преку промените во однесувањето можат да забележат дека нешто се случува со детето. Мора да се разговара за проблемите, без разлика дали станува збор за детето кое трпи насилство или детето кое го врши насилството. Децата кои вршат булинг, нали, нема да каже «Ей, јас имам проблем, па ги истепав», нели, во школа. Обично такви информации добиваме од училиштето, ке ни се јават наставниците, професорите, службата, дека нешто се случува, ке не повикаат на родителски состанок. Ама во секој случај, она што е наша должност е да разговараме со нашите деца. Па можам да препорачам секој ден барем половина саат до еден саат да одвоиме време да седнеме со нашето дете, да поразговараме, да си ги оставиме сите проблеми и работи што ги имаме, нели, во текот на денот и да му посветиме време на нашето дете, затоа што иако е нашето дете кое врши булинг, значи покажува дека тоа дете има големи проблеми. Врсничкото насилство се случува и во училиштата и надвор од нив, и мора да се работи со децата, и со жртвите, и со оние кои го вршат булингот, но и со оние кои наместо неми наблюдувачи и поддржувачи треба да се охрабрат да пријават за да го прекинат кругот на насилство.
меѓуврсничкото насилство остава долготрајни последици и продолжува да се случува и покрај многуте кампањи и декларативните заложби на надлежните дека нешто се прави.